Повеќе од половина година е присутен проблемот со недостиг на референти од Министерството за внатрешни работи задолжени во постапката за регистрација на возилата во Штип. Заради намалување на бројот на референтите и необезбедени лиценци за да се ангажира дополнителен број на вакви лица во станиците за технички преглед во Штип, двајцата референти се повлечени во канцеларија во секторот за внатрешни работи во Штип. Ваквата состојба е причина за постапката за која порано беа потребни неколку минути, сега да трае и по неколку часови, па и денови. Револтирани се сопствениците на возила кои неретко земаат слободен ден од работа да ја завршат постапката за регистрација. Јас сум дојден у 10:15. Погледнете колку е сатот. Сега не се пет души поминале. Треба да се вратат назад у технички преглед, дека се таму да биде и полицијата. Нема да се стварат овие редови тука. Ова е од 10:15, еве, не се пет човека не се помина. Надлежни за решавање на овој проблем е Министерството за внатрешни работи, од каде пред пет месеци добивме одговор дека состојбата ќе се нормализира со овластување, односно лиценцирање на поголем број на референти за оваа работа. Очигледно проблемот не е надминат, а зошто е тоа така не добивме одговор од портпаролот на Министерството за внатрешни работи. М-Нет и понатаму ќе бара одговор од надлежните со цел да се стави крај на непотребното трошење на времето и нервите на граѓаните, кои велат дека техничкиот преглед и осигурувањето на возилата го завршуваат експресно во станиците за технички преглед, но заокружувањето на постапката во Министерството за внатрешни работи во канцелариите во Штип ги чини и време, и нерви, и пари.